Сум родена 26-та година, денот кога грчката влада го донесе законот за забрана на македонскиот јазик. И од тога по селата почна беше забранет македонскиот јазик. А најстрого забранет беше за време на Метаксасовата диктатура. Во селото се имаше се продукти, само се немаше шеќер, газје и сапун, што се вика. Тоа се немаше. И одеа во Костур да продава понделник, среда и петок, во Костур имаше пазар. И одеа да продават. И тој му вика на магарето уш. Шчи, уш, знаеш, на магарето. Дедо Ванчо Прешленков. И тие го фатеа. Шо му зборуваш на магарето? Магарето не знае грчки, му викам, уш, му викам на магарето. Не, рече, ката ти зборуваш македонски. И го казнеа за 500 драхми. Зошто на магарето му рече уш? Македонките жени не може на македонски да плачат, ниту на македонски на гробовите на своите деца. Еден Велигден побараа постарите од селото, ние имавме свој, вака, како го велеа во селото, кожобашија, одговорен на селото, ако можат ден Велигден, жените да изиграт и да запеат македонска орол. Значи, велигденска песна, два орли се бие горе на небото после таа песна, едниот е Велигден, другиот е Јергиден. Еден од полицајците не знаел. И кога чул дека во сред село, пред црквата, се пее македонско оро и песни, и тој оддалеку почна и да отвори оган.